Суетскиот канал се протега на 163 километри меѓу Црвеното море и Медитеранот, отворен во 1869-та, потикнувајќи ја трговијата меѓу Европа и Азија. Каналот сега носи приход од околу 5 милиарди долари годишно. Официјални лица велат дека проширувањето започнато минатиот август двојно ќе го зголеми сообраќајот. Во време кога египќаните одбележуваат 4 години од востанието, што вклучи соборување на двајца председатели, некои велат дека државата е подготвена за економско и политичко оправување. Амар Муса е поранешен шеф на Арабската лига и председателски кандидат. Направивме устав, избравме председател и доаѓаат парламентарни избори. Кога овие институции ќе бидат комплетирани, би рекол дека Египет влегува во фаза на Трета република и дека се приближува на фаза на развој. Реформирање, просветување и поправање на нередот што се случува во Египет. Но насилството продолжува. Најмалку 15 лица загинаа во протести минатиот викенд. И некои политичари велат дека проектот нема да генерира доволно економско оправување за да ја санира безбедносната ситуација. Ендрю Ламберт е професор на Кралскиот коледж во Лондон. Мислам дека цената ќе биде клучна, дали глобалната пловидба е доволно динамична да донесе профит. За оригиналниот канал требаше време за да се исплати. Цената на проектот беше далеку повисока од проценката. Требаше деценија да биде изграден оригиналниот Суетски канал заради политички проблеми, недоволна работна сила и болести. Но египетскиот лидер Абдел Фатах Ал-Сиси сака новиот да биде завршен до следниот август. Се очекува да чини 8,5 милиарди долари и може да го удвои годишниот профит до 2023. Сепак, тоа нема да ја реши акутната потреба на Египет за работни места и национален приход, вели Карол Керстен од Кралскиот коледж во Лондон. Во поглед на придонес на египетскиот бруто домашен производ, каналот ќе има секундарен ефект. Ова е долгорочен проект, а не нешто што ќе ги сврти работите за наредните 5 до 10 години. Несигурноста во Синај може на тамошно да го забави проектот, зашто милитантите продолжуваат да ги напаѓаат владините интереси на полуостровот, вели Керстен. Тој вели дека проектот е грандиозен план што може да трае подолго од колку што се очекува, но дека еден ден, исто како и оригиналниот Суетски канал, ќе помогне на државата.